Четворица наставници од источниот регион Упорни остануваат единствените кои денес го продолжија штрајкот на СОНК. Значи, не сум јас единец кој го поддржува штрајкот. Всушност тоа е должност на секој од нашето членство. А најмногу треба да го прекине штрајкот председателите на регионалните одбори. Останатите околу 1200 вработени во образованието работеа нормално. Наставата си тече нормално, значи како вчерашниот и денешниот ден. Наставата започна во 7:30. Немаме никакви проблеми, немаме никакви најави. Во нашето училиште има 72 вработени. Од вчера и денеска, па и мислам и за воиднина, нема никој пријавено за штрајк. Оно што директорите го кажа, екипата на телевизија Стар го провери лично. Добар ден. Како сте? Добро, како оди? Добро ве нашле. Добро, мило ми е. За многу години. Професоре, дојдовме само да прашам, еве да видиме лично како оди наставата. Па е, веќе видите како оди. Видите амбиентот колку ни е добар. Си работиме нормално. Наставата во нашето училище се одвива редовно, без никаква проблем. Во прво еден одделение. Сега учевме еден текст на Јубавата куќа. Децата сега ќе црдат на своите лаптопчините на Јубавата куќа. Дека не изгубиле ниту еден час, потврдуваат и учениците. Имавте ли прекин во наставата по некој час? Не овде. Не овде. Колку часа имавте вчера, колку денес? Да, вчера 5, денес 7. Толку имате и по распоред? Да. За оние што штрекуваат, образложението за малата подршка од нивните колеги е следно. Предвидените законски мерки во услови на штрајк, значи овде се предвидени заменски наставници, кратење на плата. Мислам во главно тоа е главен и најголем притисок врз членството. За сега е неизвестно до кога СОНК ќе штрајкува, но оттаму најавуваат дека ќе инсистираат на целосно исполнување на нивните барања.